Ранката не беше така, јас сум бил без разливање од дека сокол. И овој гибрите што го донесеме, ми е робите го донесеме. Тоа не можам да го одречувам и тоа се согласувам дека гибрите не беше така. Значи, ми е робите го донесеме тоа сами. Јас сум бил без разливање од дека на овој место. И која беше зградата здрава, беше читава. Каваш, кавашник ја скршил и после ја запалил. И крив никој не е, ми е спекли сами кривите ромите. И затоа, ако може да не преместат некаде, ако може да не преместат, значи, кажам за медиумите, за државата, ако мој има могушност да не стават не и да не преместат, многу убаво ќе биде. А иначе, овој гибрито што го направевме, тоа е срамот. Тоа е срамот, а сварно ви се срамот. Значи, сакам да кажувам, дека нека гледат и социјално, нека гледат и све државите, нека гледат. Значи, прво, ми ромите го направевме. Значи, никој да не фаќаме сега, го направил државата и државата вака беше. Пред 4 години беше ранката тип-топ. И тоа чуварите прво го напуштиле, после мене ме стеле без ведување и така ранката пропаднал и никој да не лаже дека ранката беше така. Значи, ја тоа го признам. Тоа се согласувам со све, начин, со своја мојата фамилија, се согласувам дека ранката не беше таква. Ако може државата да не пренести, добро. Ако не може, може да спиеме по улици, пријатно. Како што спиевме до вчера по шатори, пак ќе спиеме по шатори.